Најавите очекувањата дека продажбата на РУЕН и ТК се реализира за само неколку дена не се остварија. Околу 300 вработени на кои им беше ветено дека за кусо време ќе се вратат во производствените хали и понатаму остануваат дома и во исчекување што ќе се случи. Пред десетина дена беа вратени од предвлезната капија, бидејќи им беше кажано дека нема услови фабриката да проработи, дека електричната енергија е исклучена и дека поради продажните активности, фирмата едноставно е во своевидна пат позиција. Од раководниот кадар за сега нема конкретна информација до каде се преговорите со потенцијалните купувачи, или може би објаснување зошто застана продажбата и што е тоа непредвидено што ги блокира преговорите. Меѓутоа, јасно се става до знаење дека се додека не се постигне договор за продажба, нема да има информации и изјави. Дури кога продавачите и купувачите ќе фадат рака дека работата е завршена, ќе бидат повикани медиумите. Најнервозни секако се вработените поради долгото исчекување на известноста, а нетрпението е присутно и кај доверителите и деловните партнери, кои по застанувањето на капацитетот останаа со празни раце и ја губат надежта дека ќе си повратат дел.